Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие го слушате деветиот дел од книгата Приказни од времето на раниот ислам, напишана од Рашид Ахмад Чоодри. Книгата Приказни од времето на раниот ислам за прв пат е печатена во 1975 година под насловот Златните дела на муслиманите. Од тогаш имаме голема побарувачка за неа и во Велика Британија и надвор од неа. कोई बारिश वो बरसा मौला. Еднаш додека Хазрети Омер, разијалаху анху, шетал наоколу, видел еден бедуин како седи пред вратата на својот шатор. Калифот излегол и зборувал со него. Одеднаш чул овкање од шаторот. Омер прашал што е тоа. Човекот му рекол дека неговата жена се породува. Омер прашал дали со неа има барем уште една жена. Тој му рекол дека таму нема никој друг. Калифот отрчал дома и ја испратил својата сопруга да внимава на жената. И Умме Кулсум, жената на халифата, го повикала надвор. Амир ул Мумин, водач на правоверните, честитеј му го на твојот пријател раѓањето на син му. Кога човекот ги чул зборовите, Амир ул Мумин скокнал и со почит застанал пред Хазрети Омер, разијалаху анху. Нема врска, рекол Хазрети Омер, разијалаху анху. Дојди утре кај мене да ти дадам надомест за бебето. Преданост на давање на другите пред давање на себе. Битката на Јармук била една од најголемите во историјата на исламот. Муслиманите биле под власта на Византија. Против војската од 200.000 војници, Калид бин Валид, војсководецот на муслиманите, тргнал со само 40.000. Византијците биле многу подобро опремени за разлика од муслиманите. Битката траела 6 дена и со секој ден се повеќе и повеќе се разбеснувала. Во таа битка учествувале дури и жени. Не само што ги охрабрувале мажите да се борат храбро против непријателите, и што ги опоменувале кога тие се обидувале да се вратат од боиштето, туку им се заканувале и со камења и со стапови од шаторите, терајки ги да се вратат во битката. Некои од муслиманските жени кренале напред со своите мечеви и се втурнале во најжестока битка, додека начело биле мажите. Умме Хаким, керката на Харис, Есма, керката на Абу Бакр, Ѓуварија, сестрата на Маувија, биле меѓу жените кои храбро се бореле за оваа битка. Запишено е дека муслиманите во оваа битка изгубиле над 4.000 мажи. Многу од нив, кои ја преживеале битката, поминале со лесни и тешки повреди. На четвртиот ден од битката околу 700 муслимански војници ги загубиле очите од непријателските стрели. Како резултат на тоа, четвртиот ден на битката е познат како ден на губење очи. Загубите на Византија биле многу поголеми од муслиманските. Има сведоштва дека за време на битката загинале околу 70.000 војници од нивната страна. Се раскажува дека за време на битката војникот Абу Џахм тргнал да го бара загубениот роднина. Со себе земал вода за ранетите војници. Повредени и мртви лежеле насекаде по полето. Абу Џахм го нашол својот роднина, како лежи на бојното поле и со неколку повреди по него. Му се доближил и му дал да се напие од водата. Само што ја доближил до устата, ранетиот војник чул како некој ранет во близина бара вода. Одбил да пие, додека има друг жеден до него, и му рекол на Абу Џахм, прво на другиот да му даде од водата. Абу Џахм ја однел водата кај другиот ранет, кога се зачуло овкање од некој трет ранет од надалеку. Така вториот го испратил да му однесе вода на третиот. Абу Џахм отишол кај третиот, но пред да стигне да се напие, тој се преселил. Абу Џахм се вратил кај другиот, но и тој исто така се преселил. Отрчал до местото каде што лежал неговиот роднина, но и тој веќе испуштил душа. Овие војници дури и пред смртта им дале предност на своите браќа. Нека Аллах Џелешануху ја спушти својата милост на нивните души заради нивните жртви за другите, иако тоа ги чинело живот. करा दे याद हमें।
एक नादीदास Победоносното враќање во Мека. Соодветно со постапувањето на Худајбија, на арапското племе му било дадено да избере дали ќе се придружи на останатите, или на тие од Мека, или на муслиманите. Исто така се договориле во следните 10 години да не се напаѓаат меѓусебно. Според тој договор, племето Бану Бакр се приклучило на страната на Мека, додека племето Бану Куза влегло во сојуз со муслиманите. Се случило еднаш племето Бану Бакр, кое било од страна на Мека, да го нападне племето Бану Куза и да убие многу од неговите луѓе. Представници од племето Бану Куза отишле кај чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем и побарале помош. Бидејќи ова било прекин на договорот, чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем и ветил помош и ги припремил своите луѓе за марш на Мека. Кога ја напуштиле Медина, им се приклучиле уште неколку други муслимански племиња. После неколку дена патување, пристигнале во Фараан. Бројот на муслиманите под команда на чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем го надминувал бројот од 10.000. Ова било точно според предскажувањата од Стариот Завет. Мојот возлюбен е бел и румен, избран меѓу 10.000 други. И тој рече: Господ дојде од Синај, ни се јави нам во Сир, се покаже од планината Фаран и пристигна со 10.000 светии, а од десната страна со него беа ангели. Кога стигнале вестите за муслиманската армија во Мека, биле испратени извидници од страна на нивниот водач Абу Суфијан, за да разберат за бројот на војската. Абу Суфијан ја напуштил Мека и се упатил на кај Медина. Патувале цел ден и цела ноќ и виделе чудесна гледка. Виделе огништа во шаторите каде што муслиманите ја поминувале ноќта. Имало оган пред секој шатор. Абу Суфијан бил многу изненаден што гледа толку голема војска. Ги запрашал своите сопатници: оваа војска од небо ли паднала? Јас не познавам толку голема арапска армија. Додека тие се чуделе, се зачул глас од мракот кој го повикувал Абу Суфијан. Тоа бил Абас, што го чувал кампот, и тој бил стар пријател на Абу Суфијан. Абас го убедил да го испрати до чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем. Чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем му рекол на Абас да го нагости Абу Суфијан таа вечер. Рано утрото Абу Суфијан видел уште еден необичен чин. Ги видел како излегуваат од шаторите, како си ги мијат рацете и нозете и како се редат за чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем. Се уплашил и прашал: што прават? Абас му одговорил дека се спремаат за утринскиот намаз. Абу Суфијан бил многу изненаден кога ги видел колку се дисциплинирани. За време на намазот го следеле секое движење на чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем, стоењето, наведнувањето, сеџдата и стоењето. Изненаден рекол: јас сум бил кај разни кралеви, сум го видел дворот на Косреос во Иран и дворот на Цезарот во Рим, но толку верен народ уште не сум видел како што е овој муслиманскиот на својот водач. Абу Суфијан сватил дека немаат шанса да ги победат муслиманите. Кога намазот бил завршен и кога тој бил одведен кај чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем, побарал од него да биде љубезен со жителите на Мека. Бил загрижен дека муслиманите можат да се осветат заради некои рани злодела од страна на граѓаните на Мека. Затоа го прашал чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем дали Мека ќе има мир ако не подигне меч. Чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем му рекол: да, сите оние кои ќе останат во своите домови ќе имаат мир. Секој што живее во куќата на Абу Суфијан ќе има мир. Кој што ќе влезе во Кјаба ќе има мир. Оние што ќе го спуштат оружјето ќе имаат мир. Чесниот пратеник саллаллаху алейхи веселем потоа го дал знамето на Абу Рухаив, кој бил побратимен со Билал, и му рекол: ова е знамето на Билал. Кој ќе се најде под ова знаме ќе има мир. Му рекол на Билал да јава на чело и да огласува. Билал, кој бил роб и кој бил мачен и понижуван во Мека само заради вербата во исламот, бил горд што тој ден го носи знамето на мирот во свое име. Додека јуришала муслиманската војска, колона по колона кон Мека,
Абу Суфијан ги гледал од брегот. Гледката била импресивна. Тој видел решителност во нивните лица. Ја видел нивната верност кон чесниот пратеник салаллаху алейхи веселем. Овде бил човекот кој пред 7 години ја напуштил Мека, заради стравот за својот живот, а сега се враќа со војска на која Мека не може да и се спротивстави. Абу Суфијан се вратил да ги извести своите луѓе за мирот. Сите во Мека биле заштитени, па Мека во рацете на муслиманите паднала без крвопролевања. Само еден инцидент се случил тогаш. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем им наредил на сите своји следбеници да не убиваат никого, освен ако не е потребно во самоодбрана. Делот во градот, каде што влегол Калид, не ги чул условите за мир и така почнала борба. 12 или 13 луѓе од Мека загинале. Таа вест многу брзо стигнала до честниот пратеник салаллаху алейхи веселем и тој веднаш издал наредба да се запре со борбата и крвопролевањето. Всушност, во сите битки во кои учествувал честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, од самоодбрана им давал јасни наредби на своите следбеници да не убиваат жени и деца, религиски службеници, старци, ниту оние кои не се способни за борба. Оние кои ги спуштиле своите мечови биле поштедени. Објекти не биле уништувани. Исто така било забрането да се сечат и овошките. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, после влегувањето во Мека, се упатил кон Кјаба и 7 пати завртил околу Божјата куќа. Во Кјаба имало 360 кипови. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем ги кршел еден по еден и кога секој еден ќе паднел, тој би го учел ајетот: вистината дојде и невистината побегна. На вистина невистината е таа што бега. Така Кјаба била обновена за својата вистинска намена, обожувањето само на еден Бог. Пратеникот тогаш испратил поводачите на куриешите и ги прашал што очекуваат од него да постапува. Онака како што постапувал Јусуф со своите браќа, му одговориле. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем им рекол: тогаш ниту еден приговор нема да добиете овој ден. Ваквата постапка на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем кон неговите крвни непријатели, кои не оставиле ниту еден камен во намерата да го убијат и да го уништат исламот во корен, останала неспоредлива во историјата на човештвото. हम थके जनाजे ढो ढो कर एक बात खटकती। Напредок на исламот. Честниот пратеник на исламот се преселил, но зад себе го оставил ова: честниот Куран, водач на целото човештво, своите дела и говори, верните асхаби кои го носеле знамето на исламот на 4 страни на светот. Честниот пратеник салаллаху алейхи веселем особено го ценел знаењето, иако тој бил неписмен. Пренесено е дека рекол: должност на секој муслиман, маж или жена, е да бара знаење, и најдобар дел од садаката е да трагаат за знаење и да го пренесуваат на другите. Водени од ова, муслиманите се посветуваат на учењето и на ширењето на знаењето со значаен успех. Преку средниот век, муслиманските универзитети и училишта биле најдобрите и во нив доаѓале научници од сите делови во светот. Тие се посветиле на истражувањето на скоро секое поле. Вратата на овие универзитети била отворена за сите, и за богати и за сиромашни, и за домашни и за странци. Сиромашните биле охрабрувани и финансирани од страна на државата или на богатите. Во своето воодушевување од знаењето, муслиманските научници правеле многу од делата на грчките филозофи на арапски јазик. Би било добро да се спомне дека многу од тие дела биле зачувани само во преводите на арапски јазик со напорите на тие муслимански научници. Муслиманските уметници ги надминувале другите во вајарството, во дезенот, а особено во употребата на боите. Доказ за нивната вештина може да се види во многу делови од светот, например Алхамбра во Шпанија, Тадж Махал и останатите монголски градби во Индија и Пакистан.
Во овие градби се представени сјајна композиција на сликата, скулптурата и геометрискиот дизајн. Куранот како животен код ги води муслиманските научници во секој период да откријат решение за секој проблем со кој секојдневно се соочуваат во животот. Тоа будело во нив дух на истражување и пронаоѓање. Така е повик за размислување за целта на создавањето на земјата и за изучувањето на преубавото создавање на Божите докази. Чесниот Куран изјавува дека небото со сите небески тела и земјата со сите неизини ризници, длабоки мориња и високи планини, направени за човекот. Поттикнати од учењето на чесниот Куран, муслиманите почнале да ги изучуваат овие ризници. Станале пионери во цивилизацијата и културата, чинители на прекрасни јавни работи, организатори на чудесни институции и пронаоѓачи на многу науки и уметности. Ги изумиле инструментите на астрономијата и направиле бројни обсерватории. Со помош на тригонометријата, скицирале подрачја, направиле мапа на морето и го истражиле небото. Со откривањето на компасот, почнале слободно да пловат по океаните. Нивните слаби чамци биле заменети со долги бродови со едра. Нивниот интерес за географијата се разбудил со овие големи патувања. Пловеле по море, источно од Кина, го истражувале брегот на Африка и подрачјата на Скандинавија. Некои од нив патувале преку Централна Азија и на север во Русија. Муслиманските научници ја истражиле и науката на алгебрата во Европа. Покажале и голем интерес и за медицинската наука. Биле запознаени со употребата на анестетици и спремањето на пациентот за операција. Муслиманските доктори во тоа време ја вовеле и праксата на домашна посета. Во хемијата имале голем успех, откриле многу хемиски соединенија, како што се алкохолот, азотната киселина и сулфурната киселина. Најголемиот арапски хемичар бил Џабир бин Хајан Гебер. Некои од овие откритија ја правеле основата на европските студии во 18 век, а и понатаму. Муслиманските научници од тоа време го применувале знаењето од хемија и на агрикултурата. Ја познавале користа од плодовите и реколтата. Нивниот челик ги прославил имињата на Толедо и Дамск. Исто така произведувале и најфина кожа. Друг поголем придонес од муслиманските проучувања е и произведувањето на хартијата, уметност која ја научиле од Кина, но ја усовршиле до перфекција. Првата хартија е произведена во Багдад, некаде кон крајот на 8 век. Ја сакале литературата и книгите, основале многу универзитети за високо образование, некои од нив имале и светски углед. Универзитетите во Кордоба и Толедо во Шпанија биле многу популарни и привлекувале научници од целиот тогашен цивилизиран свет. Од рацете на муслиманските научници не излегувале само самостојни дела, туку биле и преведени голем дел од делата на грчката, персиската и индиската филозофија и од медицината на арапски јазик. Така муслиманските градови станале центар на учењето и на знаењето и во нив од сите страни на светот пристигнале научници. Се додека муслиманите ја следеле науката на чесниот Куран, напредувале и биле водилка за целиот свет. Кога почнале да ја игнорираат Божјата порака, нивниот напредок е запрен и постепено нивната состојба станала неподнослива. Денес човештвото е влезено во нова ера. Присутен е брз развиток на науката и технологијата. Со брзите промени стигнаа и нови проблеми, чие решение може да се најде во чесниот Куран, изворот на знаењата. Потреба на денешницата е да се препознае динамичниот карактер на водењето на таа честна книга. Кога човек ќе му се врати на Бога, тој ќе го изведе од темнината и мракот во светлост и на патот на мирот. फिर सजदा गाहे दमक उठे फिर सजदा गाहे दमक उठे. Ова е последниот дел и книгата Приказни од времето на раниот ислам е завршена. Еселаму алейкум.